Како што БМВ јасно стави до знаење, темата на XM е енергијата на рок ѕвезда. Тоа не е шок сега кога знаеме дека ќе има 750 коњски сили. Тоа е најмоќниот плагин хибриден БМВ што некогаш е направен. Тој е исто така еден од ретките со толку едноставна номенклатура во ознаката М. Под надворешната обвика се наоѓа архитектура на возило што е поврзано со X5 и X7, додека електрониката веќе ќе биде на ниво на целосно електричниот iX. За да обезбеди добри перформанси, БМВ додаде хибридна моќ на својот веќе моќен V8 за да произведе 750 коњи и 1000 њутон метри вртежен момент. Одделението за перформанси базирано во Гарчинг на пазарот носи модел кој повеќе не е директно изведен од обичен БМВ, туку има целосно независна конструкција. Преку концепт XM се дава конкретен изглед на серискиот модел што се очекува до крајот на 2022 година. Со XM БМВ го толкува својот сегашен дизајнерски јазик уште поизразено, можеби уште побрутално. Широката осветлена двојна бубрежна решетка го карактеризира. Како и кај престојната серија 7, главните фарови се скриени зад темните капаци. Страничната површина се карактеризира со широка декоративна лента која може да се тонира во различни бои. Покривната конструкција е невообичаено стрмна и спуштена во средината. Задниот дел пак се карактеризира со смело преклопени задни светла и задно стакло со две логоа на БМВ врежани во стаклото на горниот раб. Студијата е поставена на 23-инчни тркала и еко-пневматици. Во перспектива ќе следат и други варијанти на погони, сите плагин хибриди. Футуристичката контролна табла и луксузните внатрешни украсувања се прикладно стокмени за оваа намена. Истото важи за тридимензионалната облога на покривот која го истисна од понудата стаклениот покрив, на што БМВ е многу горд. Горд е и на електричниот дострел од 50 километри кој го перманентно ќе го зголемува. Остана помалку од една година до лансирањето на серискиот модел, кого публиката го чека како концерт на својата омилена рок ѕвезда. Малкумина ќе може да заиграат во фан пит зоната, но судејќи според најавеното, ќе ја доживеат крилатицата на рок-н-ролот.